Лажни банкноти од по 2000 денари пуштени во промет во Берово. Досега се откриени шест во три различни објекти. Нив во полиција ги пријавиле вработени во угостителски објект, казино и колонијална продавница. Во сите случаи, сомнителноста на парите биле забележени дури при предавање на дневниот промет. Вкупно само за еден ден, вработени или сопственици на објекти во Берово пријавиле шест лажни банкноти во поени од 2000 денари. Сите со потврда за привремено одземени предмети се одземени и испратени на вештачење и се дел од доказниот материјал. За сега е неизвесно уште колку лажни банкноти се пуштени во оптек и дали, освен во Берово, тие може да се најдат и во други градови во регионот. За настанот се запознати Основното јавно обвинителство во Берово и Кочани, а полицијата превзема мерки за расчистување на случајот. Во меѓувреме, на сите оние кои работат со пари им се советува да бидат внимателни, а сомнителните банкноти да ги пријават во полиција.